Дипломираниот лекар Стефан Стефановски е еден од уапсените во вчерашната акција на МВР келија. 31-годишниот скопјанец го сменил своето име во Суфијан и заминал на џихад во Сирија. Според информациите до кои дојдовме, мотивот на Стефан да војува на страната на џихадистите не бил финансиски, бидејќи бил доволно ситуиран. Неговата улога била да регрутира луѓе за да ѝ се придружат на Исламската држава. Од истрагата дознаваме, Стефановски ја напуштил Македонија лани во август и преку Турција заминал за Сирија, а во земјава се вратил во март годинава. Стефановски претходно во полиција бил пријавуван за две поситни кражби. Во акцијата уапсен и имамот Реџеп Мемиши, кој бил идеолог и лидер на приведената група во келија. Тој студирал исламски студии во Саудиска Арабија, но бил избркан поради идеите да се урне саудиската кралска династија. Се вратил во Скопје и почнал да проповеда поинаков ислам од традиционалниот и се спротиставил на исламската верска заедница, а во заложништво ги држал џамиите Тутунзус и Јаја Паша. Од вкупно 36 осомничени, приведени се девет, а за останатите се претпоставува дека 20-тина од нив се на боиштата на Блискиот Исток, а седумина се во бегство или некаде во соседството. Од уапсените 29 се со албанско етничко потекло, петмина со турско, еден македонец муслиман и Стефановски кој има македонско етничко потекло. Најголем дел биле женети и имале деца и претходно или немале досиеа во МВР или биле пријавувани за поситни кривични дела. Според досегашната истрага, дел од пријавените верувале во идејата на Исламската држава и затоа самите барале начин да ѝ се придружат на оваа терористичка организација. Дел биле врбувани и убедувани да заминат на џихад, а дел биле водени од парите. При вчерашните претреси биле најдени десетина потврди за трансфер на пари.